Околу 2000 бегалци предпладнево пристигнаа во Идомени. Голема навала има на граничниот премин со Грција откако заврши тамошниот штрајк на поморските превозници. Се очекува ваков прилив да има до утре, а бројката може да достигне и до неколку илјади. Околу 30 автобуси со бегалци има во моментов на граничниот премин кај Каменот 59 на грчка страна, а се претпоставува дека во Идомени чекаат уште најмалку 40 автобуси со бегалци. Во моментов е отворен и прифатниот камп на грчката страна, каде што се собираат бегалците и ќе бидат прифатени до моментот кога ќе може да бидат пуштени на македонска територија. Постои можност дел од бегалците со денови да останат заглавени во транзитните центри во Грција и Македонија, бидејќи се штрајкува и во Гевгелија. Таксистите сѐ уште се на пругите и од утрово е пропуштен само еден воз, додека неколку стотици луѓе тргнаа со такси и автобуси. Таксистите велат дека блокадите ќе траат сѐ додека не добијат писмено одобрение да возат. Со чиста волја пуштивме воз за да видиме, да видат луѓето оти ние сме расположени за соработка. Иначе ние, нашиот став на таксистите, на сите овие може да ги видите, е да не се пушти никој воз, дека не се даде писмена изјава и писмено како ќе работе понатаму. Ние пуштивме воз, немаме уште никаков договор. Таксистите протестираат четврти ден. За три месеци, ова е четврти нивни штрајк.